го следите новото издание на регионалните вести. По студениот викенд не очекува пораст на температурата. Во наредните денови ќе преовладува сончево и потопло време со умерена облачност. И ова утро се разбудивме на температури под нулата. Минус 7 степени Целзиусови беа измерени во Тетово. Добрата вест е дека зад нас е премногу студени од викенд, бидејќи од денес не очекуваат нешто повисоки температури. За утрешниот ден метеоролозите прогнозираат променливо облачно време. Во раните предпладневни часови во североисточните делови со услови за слаб снег. Во наредните денови ќе преовладува сончево и потопло време со умерена облачност. Денеска до крајот на денот ќе има постепено големување на облачноста, ќе продолжи да дува и слаб до умерен ветер од северен правец. На високата температура денеска во Тетовското подрачје ќе достигне до околу 30 Целзиусов степен. Утре времето во Македонија ќе биде променливо облачно со кратки сончеви периоди, но во северните и северо западните и североисточните делови ќе има услови за проврнување на дожд и снег, исто така и во Тетовското подрачје, особено во предпладневните часови ќе има услови за проврнување на слаб дожд и снег. Преку денот ќе дува умерен ветер претежно од северозападен правец, а утринската температура утре и утрина во Тетово ќе се спушти до околу минус 3, дневната ќе достигне до 4 степени. Потоа во наредните денови ќе преовладува стабилно суво и релативно топло време, значи ќе има покачување на температурата на воздухот, а во местата каде што има снежна покривка ќе има интензивно топење на снежната покривка преку денот. По студениот јануари во февруари не очекува потопло и променливо време. Според прогнозите на метеоролозите, следниот месец не очекува променливо време со температури над нулата. Во првата половина од месецот метеоролозите прогнозираат утрински температури до минус 3 и дневна температура до 10 степен и претежно сончево време. Можни се повремени врнежи од дожд во дневните и снег во ноќните часови. За втората половина од месецот генерално не очекува сончево време со нешто повисоки дневни температури, кои ќе се искачат до 12 степени. И овој период можно е повремена дестабилизација на времето. Во Тетово викендов се дишеше екстремно загаден воздух. Утврдено е дека дел од фабриките за мебел се греат со суровина за производствен процес опасен по здравјето на човекот. Изминатиот викенд Тетово се дише екстремно загаден воздух. Во вечерните часови концентрацијата на PM10 честичките беше за 12 пати поголема од дозволената вредност. Студеното време и големото аерозагадување беа причина голем број од граѓаните. Овие два дена да останат во своите домови. Од Тетовскиот инспекторат за животна средина велат дека граѓаните најчесто пријавуваат палење на мали депонии, но и неконтролирано чадење од додолни фабрики за производство на мебел. При секојдневните контроли, Инспекторатот за животна средина утврдил дека една фабрика за мебел, како енерген за затоплување, користел остатоци од материјал кој го користел во производствениот процес. Против собственикот на фабриката поднесена е глоба во висина од 500 евра. Во текот на месецот казнети се 20 фирми кои доставувале роба по маркетите после 8 часот, што е спротивно на мерките против аерозагадувањето, кои предведуваат доставата на стока да се врши само во утринските часови. Од инспекторатот истакнуваат дека редовно ги контролираат фирмите со беинтегрирана еколошка дозвола, автосервисите и претоварната станица за комунален отпад. Закупување на механизација или други инвестиции во земјоделското производство, земјоделците можат да аплицираат за финансиска поддршка во висина од 50% од инвестицијата. Младите земјоделци пак ќе бидат субвенционирани со дури 65% од средствата што ќе ги потрошат за модернизација на нивното земјоделско стопанство. До 20 февруари заинтересираните земјоделци можат да аплицираат за финансиска поддршка во висина од 50% од инвестицијата направена при купување на механизација и изградба или доградба на соодветни простории наменети за земјоделско производство. Пријавувањето на јавниот повик од годинешната програма за финансиска поддршка на руралниот развој е исклучиво по електронски пат. Во моментот е објавен јавниот повик кој ќе трае до 20 февруари. Во ова мерка може да конкурираат сите оние земјоделски стопанства, носители на земјоделски стопанства, што се евидентирани во регистерот на Министерството,
како земјоделски стопанства, како физички или правни лица. Како физичко лице може да бидат значи индивидуални земјоделци кои што се регистрирани по законот за земјоделство и рурален развој, или пак индивидуални земјоделци регистрирани согласно законот за пензијско и инвалидско осигурување, и земјоделци кои што се бават како дополнителна дејност со земјоделие. Може да конкурираат и трговци поединци регистрирани како што се бава со земјоделие. Од правните лица може да конкурираат сите трговски друштва што се регистрирани согласно законот за трговски друштва и земјоделските задруги согласно закон за задруги. Основно за оваа мерка да се конкурира треба да има минимум хектар и пол или 15 декара заведени производни капацитети од житни и индустријски култури, вклучително тука се фуражните култури, маслодајната репа и тутонот. Само кај тутонот значи е 0,5 хектара, додека кај другиве е хектар и пол пријавени капацитети. Младите земјоделци пак ќе бидат субвенционирани со дури 65% од средствата што ќе ги потрошат за модернизација на нивното земјоделско стопанство. Начинот на финансирање е со кофинансирање, односно 50% е минимум на направените трошоци за инвестицијата. Може да бидат и поголема, зависи од статусот на барателот. Доколку е млад земјоделец, тој може да добие 55% од прифатливите трошоци. Доколку пак се работи за инвестиција на подрачја каде што е отежнати се условите за бавење со земјоделско производство, тогаш ќе добива 60% од инвестицијата повратно. Доколку пак во овие отежнати услови барателот е млад земјоделец, ако зборуваме млад, тоа значи од 18 до 40 години, на денот на аплицирањето да не наполнил 40 години, добива 65%. И има уште 75%, тоа се во услови каде што имаме многу отежнати услови за работа, каде што земјоделските стопанства се слетнуваат со многу тешки услови за работа, таму може до 75% да бидат повратени средствата од инвестицијата. Во регионалниот центар Тетово на Агенцијата за потикнување на развојот на земјоделието се подготвени со информација и помош околу аплицирањето да им излезат во пресрет на сите заинтересирани граѓани. Ова мерка содржи повеќе инвестиции со кои земјоделските стопанства може да конкурираат. Може да конкурираат за набавка на механизација за основна обработка на почвата, за сеидба и за транспорт. Пред се може и најактуелно е набавката на трактори до 95 конски сили. Покрај набавката на тракторите може да се набават и сите оние видови на опрема и механизација, приклучна механизација, што е потребна за обработка на почвата. Исто така може да се набават и опрема за берба, складирање на плодовите, за нивно одржување. Може да се конкурира и за подигање, односно градба или конструкција на помошни објекти за складирање на плодовите, за нивна преработка, како, например, силоси. Може да се конкурира и за водостопанство, односно за бунари, за користење на површинските води. Може да се конкурира за системи за електрификација, за обновлива енергија. Имаме и други, значи, како викаат, овие од мерката 121 поволности за користење на тие може да ги видат во упасството што е во самата програма, во самата програма и во упасството што е издадено од агенцијата за користење на ова мерка. За да може да конкурира некој на оваа мерка, потребно е пред се покрај што треба да е регистриран и упишан во регистерот на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, треба да креира и електронско барање за да може да
поднесе барање по Америка. Со оглед на тоа што секоја година има се поголема заинтересираност за субвенции во земјоделието, а средствата од фондот се ограничени, од неодамна се врши бодување и рангирање на пријавените земјоделци. Доколку предвидената инвестиција е до 600.000 денари, кандидатот добива 70 бода и доколку е на возраст меѓу 18 и 40 години, добива уште 30 бода, односно заедно до максимални 100 бода. Снежана Стојановска Жана, председателката на Сдруженијето Вешта жена, е дел од листата на 55 влијателни жени во Македонија. Во листата се вбројуваат жени од различни професии. Председателката на Сдруженијето Вешта жена Снежана Стојановска Жана се најде на листата од 55 влијателни жени во Македонија која ја изработи списанието Теа Модерна. За Стојановска ласкавата титула била вистинско изненадување. Како се најдов на листата од 55 највлијателни жени во Македонија, искрено за самиот избор воопшто и не знае. И ден денес, уште не знам, по чив предлог сум ставена на таа листа, но не сакам да кажам дека не ми е драго. Многу ми е драго и посебно што жените од Вешта жена од градовите веќе сите се јавува истиот ден весникот кога излезе, дека ме препознале, дека ме нашле. И сите оние зборови што ги кажаја, секако ми годат. Во животот воопшто луѓето некогаш ги признаваат работите што ги работите, некогаш не ги признаваат затоа што не ги познаваат обврските кои се за да сепак добиеш некој епитет. За мене тоа е реалност, затоа што го предложиле луѓе кои што може би и лично не ме познаваат толку колку што ги познаваат активностите на нашето здружение и секако на Вешта жена, затоа што оваа година ние правиме 25 години од постоење. Ласкавава титула, како таква, заслужува посебно внимание и мислам дека некој кога би сакал да направи такво нешто и да го направи без да го знаете, до ден денес се уште не знам кои се те, веројатно е самиот весник, се надевам дека ќе најдеме причина да им се на еден начин одолжиме, а уште подобро е што самите вешти жени од градовите веќе препознаваат, доста се препознаваат самите себе си, затоа што кога 25 години постоиш на еден исти курс, тоа представува задоволство. Кои други жени се најдоа во ваше друштво меѓу тие 25 највлијателни во Македонија? Па сега јас сите не можам да ги препознам, значи имаше од вашата, друга беше Лилјана Филиповска, после беше нашата градоначалничка Теута Арифи, министерката за култура Елизабета Камчевска Милеска, имаше доста од светот на театарот, на уметноста. И секој си беше во својот дел, мислам, доволно и драго ми беше што текстот што е напишан за мене е онака баш како и што е. Затоа што генерално, многу пати ќе кажат, абе една иста реченица, жано, со години ја кажуваш. И викам, во животот добро е една реченица да ја повторуваш, а не да ја девалвираш. Сега ќе кажеш едно, па другата година друго. И тоа нас многу не одржа. И за своите 25 години, што би кажала? Значи, цели 25 години се некоја борба водиме. Меѓутоа, нашиот курс, дека припаѓаме на сите жени, без разлика од националност, дека припаѓаме на сите различности, без разлика на која политичка опција припаѓаат, тоа не одржа точно 25 години и сите тие различности не направија да бидеме еднакви. Тоа е многу позитивна работа. Последното признание не е прва награда која Стојановска ја добила. Сега не е ова прва награда, значи во овој дел да, меѓутоа јас сум по професија наставник по физичко воспитување и 84-та година јас ја добив наградата за педагог во физичката култура, 84-та, тогаш постоеја тие Сдруженије на педагози за физичка култура, тоа беше 84-та. Истата година ми беше чест да го носам Олимпискиот пламен, тогаш во Сараево беше Олимпијадата. Меѓутоа се оддалечив од таа струка откако го напуштив образованието, што се однесува од вакови, точно од вакови, тоа е прв пат.
На Снежана Стојановска жана и предстојат уште многу животни предизвици, а во иднина таа останува да биде позитивен пример за припадничките од женскиот пол, како да бидат успешни и влијателни со професијата со која се занимаваат. Министерството за култура годинава ќе поддржи 20 проекти што ќе ги реализира Центарот за култура Асном во Гостивар. Предвидени се изложби, драмски представи, концерти на класична музика и друго. Центарот за култура Асном во Гостивар годинава доби поддршка од Министерството за култура за реализација на 20 проекти, изложби, манифестации, концерти, драмски представи. Носителите на културата во градот се задоволни од ваквиот исход по конкурсот, особено што бројката на проекти е поголема за разлика од лани. Колку пари ќе им бидат доделени, се уште не се знае. Очекуваното е, искрено речено очекувавме нешто да биде поголем број, но во разлика од минатата година сепак состојбата се подобрува и ние одиме погоре со бројот на проектот. Е сега тука малце ќе видиме во зависност од висината на финансиската поддршка. Значи ние уште проективе се објавени во службената веб страница на Министерството за култура на Република Македонија, но висината на проектите финансиски или во пари, да речеме вака поконкретно, уште не знаеме. За годинава предвидени се 6 самостојни изложби, 2 драмски представи, набавка на нови книги во библиотеката и одбележување на значајни датуми и празници. Кога е во прашање музиката, акцент ќе се стави на концертите на класична музика. Така во Гостивар ќе настапат македонската и албанската филхармонија. Овие се огромни проекти кои стварно треба добар фокус и добра организација, пред се прави муабет за врвен квалитет на музика. Сега може би ние како град ни фали традицијата за класична музика, но мебе ова мене ми е, да речеме вака, како таргет и сакам промоција на класична музика, затоа што тоа ни фали у градов, а фолклорот ние го имаме во достап во било кое време и граѓаните имат можност преку текот на годината, преку други манифестации да гледат такви концерти или да учествуваат како публика во фолклорни манифестации. Министерството за култура во 2016 година ќе издвои пари за ново парно грејење наменето за малата сала и библиотеката во објектот на Гостиварскиот центар. Конечно дојде поддршката за реставрација на и градење на нов систем за парно грејење, значи болка која стварно не за овој период не мачеше. Се доби проектот инвестиција за средување на парното грејење и тоа во мала сала како што ја викаме ние или галеријата, која ќе се поврзува со дел од библиотеката каде што фали како инфраструктура самото парно грејење. Во делот на меѓународните манифестации и годинава Центарот за култура Асном доби поддршка за реализација на Интернационалниот поетски фестивал Литературни искри, кој се одржува во чест на светите Кирил и Методи. Бензините и дизел горивото од ноќеска на полноќ поевтинуваат за 3,5 денари по литар, одлучи денеска регулаторната комисија за енергетика. Со одлуката се врши намалување на рафинериските и на малопродажните цени на нафтените деривати во просек за 14,35, односно за 8,83%. Новата малопродажна цена на Евросупер БСА 95 изнесува 57,5 денари за литар. Евросупер БСА 98 ќе се продава за 59,5, а Евродизел ДЕ5 за 39 денари за литар. Малопродажната цена на екстра лесното масло за домаќинство се намалува за 4 денари за литар и ќе чини 27,5 денари. Како причина за намалувањето на малопродажната цена на нафтените деривати, од Регулаторната комисија за енергетика го посочуваат за 19,51% пониската просечна цена на суровата нафта на светскиот пазар во изминатите 14 дена и за 0,143% повисокиот курс на доларот во однос на денарот.
Еден бегалец е убиен, а двајца други се повредени денеска притипачка меѓу имигранти на грчката страна од границата кон Македонија. Објави денеска електронското издание на атинскиот вестник Катимерини. Според вестникот, тепачката која се случила рано изутринава започнала меѓу група имигранти кои чекале на границата за влез во Македонија. Причините за тепачката не се познати. Катимерини наведува дека во последново деноноќи од Грција во Македонија преминале околу 2000 бегалци, додавајќи дека минувањето на границата се одвива без застој. Неколку невладени организации и активисти реагираат затоа што бегалците не се сместуваат во временскиот камп во пограничното село и домени, туку чекаат на една бензинска станица на околу 20 километри од станицата. Според грчката полиција, во времениот камп во и домени се сместени околу 500 бегалци, додека на посочената бензинска станица чекаат 39 автобуси со вкупно 2000 лица, кои чекаат да бидат префрлени во неутралната зона на границата меѓу Грција и Македонија. На првиот ден од полагањето екстерни тестови, матурантите во цела држава кои се дел од процесот чекале речиси 2 часа додека започнат да полагаат. Како што информираат некои директори, техничкиот проблем подоцна бил решен. Како што информираат од Министерството за образование и наука, според информациите од колцентрите, ангажираните тестатори и надблюдувачи, процесот се одвива непречено, а во дел од училиштата е и целосно завршен. Процесот на екстерна проверка на постигнувањата на знаењата на учениците ќе опфати вкупно 19.931 ученик од завршните години во средното образование, кои ќе бидат тестирани по 1662 предмети за кои беа генерирани јавно достапни 85.000 прашања. Минатата година процесот на екстерна проверка на постигањата на вкупно 20.567 ученици од завршните години 3. и 4. година во 98 средни училишта. Матурантите полагаат екстерни тестови сега, бидејќи во јуни треба да полагаат државна матура, која е услов за упис на факултет. Останатите ученици во основното и средното образование ќе полагаат екстерни тестови кон крајот на престојната учебна година. Петнаесет лица во шпанската енклава Мелиља се лесно повредени по земјотресот со интензитет од 6,1 степен според Рихтеровата скала, што утрово е регистриран во Средоземно море во районот меѓу Мароко и Шпанија. Шпанскиот национален географски институт соопшти за повеќе вторични потреси, меѓу кои два со интензитет од 4,6 степени 3 часа по најсилниот земјотрес. Шпанската телевизија објави снимки на кои се гледаат парчиња бетон кои паднале од стамбени згради во Мелиља, како и луѓе кои поради паника излегле на улиците во пижами. Зградата на владата во градот е најмногу оштетена и ќе биде затворена 3 дена. Милитантите на Исламска држава објавија видеоснимка на која се представени извршителите на нападите на 13. ноември во Париз, кога загинаа 130 луѓе и се закание на меѓународната заедница која ги бомбардира нивните позиции во Сирија и Ирак. Исламска држава ја објави снимката преку својот медиумски огранок Ел Хајат. Нападачите веројатно се снимени на територијата на Исламската држава пред да се вратат во Европа за да ги извршат нападите. Францускиот председател Франсуа Оланд денеска во Њу Делхи вети дека нема да дозволи заканите да ја намалат решителноста на земјата во борбата против тероризмот. Оланд рече дека токму поради тоа вонредната состојба треба да остане во сила. Тој воведе вонредна состојба во Франција веднаш по нападите во Париз од 13 ноември во кои загинаа 130 луѓе, со која се овозможуваат гранични контроли, претреси и домашен притвор без судски налог. Министрите за внатрешни работи на Европската унија денеска во Амстердам започнаа неформален состанок на кој ќе се разговара за опциите за продолжување на привремените погранични контроли во Шенген зоната за контрола на приливот на мигранти. Европа има помалку од 2 месеци за да ја стави под контрола бегалската криза или ќе дојде до колапс на Шенген зоната. Во средина на мај истекува рокот за привремена погранична контрола на границите на Германија и Австрија. Единствен начин за одржување на граничната контрола би било активирање на членот 20 од Шенгенскиот договор, што досега не е користен. Њујорк и другите американски градови почнаа да ги укинуваат рестрикциите воведени поради снежната бура која го погоди источниот брег на САД. Мостовите и тунелите во Њујорк повторно се отворени и воспоставен е јавниот сообраќај. Во Вашингтон федералните владини згради и денес остануваат затворени, а представничкиот дом на Конгресот ја одложи работата до 1 февруари. Вонредна состојба беше воведена во 11 држави поради снежната бура, која почна да губи во интензитет. Околу 85 милиони луѓе беа погодени од невремето, а над 7000 летови беа откажани. Новинските агенции јавуваат дека имало и 30 смртни случаи поврзани со снежната бура.
Денес имавме умерено облачно време со повремени сончеви периоди. Утринските температури се движеа од минус 8 до 1 степен, а дневните од 1 до 7 степени. Утре не очекува умерено облачно време со кратки сончеви периоди и потопла. Утринските температури ќе се движат од минус 4 до 2 степени, а дневните од 4 до 10 степени. Информацијата за времето го означува и крајот на денешните регионални вести. Ви благодариме на вниманието со кое не следевте. Пријатно!